Охридскиот регион останува на листата на УНЕСКО, но остануваат и препораките за негово зачувување, вели министерката за култура Костадиновска Стојчевска. За квалитетно образование на децата со посебни образовни потреби, неопходно е секој од нас да ја прифати инклузијата, истакна министерот Шакири во Охрид. Преку 50-тина учесници од националните секции на Србија и Хрватска на Интернационалната полициска асоцијација и исто толку од Македонија денес беа дел од мото дефилето во рамки на меѓународниот караван на пријателството. Трета меѓународна идриличарска регата викендов во Охрид во организација на Акватика Јахтинг. Времето утре променливо облачно со температура до 26 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.